Изгоре човек во Штип. До несреќата дошло откако пожар избувна во собата во која живеел под кирија. Рано утринава сопственикот на куќата забележал чад. Со помош на роднина се обиделе да влезат внатре и да му помогнат на 68-годишниот маж. Влезната врата била заклучена, па влегле преку прозорецот. И покрај брзата интервенција на пожарникарите, медицинската екипа констатирала смрт. Сопственикот претпоставува дека запалена цигара би можело да биде причина за пожарот што се случи рано утринава. Изгледа дека запали го цигарата и пушти на креветот, се запалило. Ми џамо земаме, отвориме преку џамо, улеземе, улеземе унатре и гледаме горе. Ја земам, фрли малку вода и отвори го, отвори ми го овој џам, го отвори, отвори ми вратата. Пожарот е пријавен во 7 часот и 20 минути. На терен интервенирале две противпожарни екипи кои на местото на несреќата затекнале изгорено тело. Јавен обвинител изврши увид, а лекарите констатирале дека нема траги на насилство. Судбината да биде уште поголема на сега починатиот. Точно пред две години во пожар во стан во кој живеел под кирија изгоре син му, 42-годишен маж.